Нова група 48 американски волонтери од Мировниот корпус во Македонија положија свечена заклетва и откако ја поминаа тримесечната обука, ја почнуваа двегодишната служба во државата. Како дел од подготвителната обука, волонтерите живееа во семејства нивни домаќини во општините Неготино, Кавадарци, Свети Николе, Гостивар и Теарце, изучувајќи го македонскиот и албанскиот јазик и културата, предавајќи во локалните училишта и помагајќи во локалните невладини организации. Волонтерите ќе работат како едукатори по англиски јазик, ќе бидат соработници за развој на заедниците и во програмата за инклузивно образование. Добре дојде на новата група и посека амбасадорката на Соединетите Американски Држави Анџела Агелер, која рече дека особено среќна што оваа група волонтери даваат заклетва кога се одбележуваат 30 години од отворањето на амбасадата на САД во Скопје. Волонтерите го претставуваат најдоброто од она што Америка му го нуди на светот, а уште поважно е што тие со себе назад ќе го однесат најдоброто од она што Северна Македонија му го нуди на светот. Тие ќе градат мостови меѓу луѓето од нашите две држави кои што траат со години и продолжуваат да постојат дури и кога волонтерите ќе завршат со својата служба. Истакна Агелер.